Тага, скршени срца, неизмерна болка и тишина. Река од народ и денеска мирно маршираа во Кочани, одржан протестот за доцнета реакција за настраданите од пожарот во дискотеката. Нашите ангели заслужуваат правда. Дали требаше да ги убиете нашите деца за да увидиме во каква корумпирана држава живееме? Ова не е несреќа, ова е убиство, беа само дел од пораките преку транспаренти кои се испратија денеска. Граѓаните скршени од болка со солзи во очите, велат тагата тешко да помине. Се е корумпирано, рибата од главата смрди. Тешко е. Тешко е. Болката е стварно голема, ама тоа е. Мора да ја има правдата. Правдата мора да ја има. Мора конечно еднашка да има правда. Овака не било. Имам три комшиски деца и едно блиско. Тамо сме кумови. Ќе треба време да помине оваа болка. Маршот започна од градскиот парк во Кочани преку трговскиот центар до општинската зграда, а пред јавното обвинителство и судот во Кочани, семејствата на настраданите порачаа: „Бараме отчетност за сработеното.“ Бараме отчет за сработеното. Бараме отчет за сработеното. Бараме отчет за сработеното. Ова е втор протестен марш кој го организираат семејствата на настраданите од дискотеката Пулс. Првиот, исто така со голем број луѓе, се одржа претходната сабота, а беше насловен како Марш за ангелите.